Неподнослива бучава од мотори ги остава без сон жителите на населбата Сењак во Штип. Особено после 22 часот тие велат дека не можат око да склопат, бидејќи улиците одекнуваат од бучни мотори и трки под прозорците. Жителите со денови не знаат што е мирна ноќ. Велат, ревот на мотори ги буди од сон, ги држи будни до раните утрински часови и им го уништува секојдневието. По 10 сатот, 10:30, 11 вечериња. Моторите навечку особено. Бучата нема крај. И кај ќе спиеш? Па моторите. На едно тркало дигни го и притисок кој е качен, та нема крај. Моторите, нервираш се, а да испаднеш да го удариш, ќе одговараш овака порно. Точно е тоа. Не може да се спие, ај, ние сме у центарот, во никаква верса, не може да спиеш, да излезеш и не пазат, не внимават. Азбуките многу, од тие најјаките што не може да слушаш. Дигат ги на тркало и возат. Е, па слушај, се без дозволи некој старец, ако не треба, не го прави тоа. Бучата и мотори и коли. Па ќе се издрже некако, што да правиме? Па сигурно. На едно тркало? Па на едно тркало, без раци. Па да, тие, они менат ги. Секако. Анкетираните на терен велат дека на денешните малолетници ред не можат и родителите да им стават. Малку родителите, ама родителите многу ги гледаат, они земат моторите и бегат. Од секторот за внатрешни работи Штип велат дека работат на решавање на проблемот и апелираат до граѓаните на одговорно однесување, почитување на јавниот ред и мир, особено во доцните часови. Дополнително, полицијата ги повикува жителите активно да пријавуваат секое нарушување со точна локација и време за полесно и побрзо делување.